Меѓународниот фолклорен фестивал Истиманско здравоживо и годинава, како и лани, ќе се одржи онлајн. Ќе учествуваат повеќе од 30 ансамбли од Македонија и светот. Ова е 36-то издание на фестивалот, а ќе се одржи од 10 до 16 септември во три фестивалски вечери. Ансамблите учесници имаа за задача да испратат неколкуминутно видео со настап на фолклористите. Годинава Меѓународниот фолклорен фестивал Истиманско здравоживо, кој е член на светските организации ЦИОФ и ИОФ при УНЕСКО, единствено од Македонија, ќе се реализира по 36-ти пат. На него беа поканети десетина ансамбли од странство и десетина ансамбли од Македонија, со тоа што програмата се одвиваше онака како што и претходно се реализираше, но поради последните мерки од владата за заштита од коронавирусот, принудени сме фестивалот да го организираме онлајн со три фестивалски вечери со учество на повеќе од 30 ансамбли од светот и од Македонија и тоа ќе бидат интересни, ќе оди онлајн фестивалот на YouTube каналот на Китка и на Facebook страната на Китка и на фестивалот и ќе го гледа целиот свет фестивалот, а исто така и Канал 8 традицијата ќе продолжи и тие, и вие ќе го пренесувате фестивалот онлајн сите три фестивалски вечери. Што е битно исто така, ние другите придружни манифестации за жневање на ориз, пригодна изложба за фестивалот и за Китка, ќе си ги реализираме без присуство секако на други учесници, учесници фолклористи од Македонија и од светот и се надеаме дека фестивалот идната година ќе се врати во првобитниот сјај и ќе биде реализиран како што им доликува, за да уживаат во фолклорот и традициите на народите и жителите на Истибања, општина Виница и целиот регион од источниот дел на Македонија. На Истибанското здравоживо, кој е светски реномиран фестивал, во изминативе 35 години, освен домашни, учествувале и странски ансамбли од разни континенти, а фестивалот го посетуваат голем број граѓани ширум Републиката. Организатор и домаќин секоја година е фолклорниот ансамбл Китка од Истибања, кој во своето 45-годишно постоење скоро и да нема земја во која фолклористите не зеле учество.